Власта да посвети поголемо внимание на младите во руралните средини и да овозможи услови за нивно задржување во државата преку квалитетно образование. Ова е пораката од Мрежата за рурален развој и CNVP Македонија, која презентира Еразмус програмата за младите како еден од моделите за стекнување искуства во Европа и нивна примена во државата. Живеејќи во Македонија, постојат можности за добро образование, кои што може да го стекнат со помош на европските програми и нашите национални институции, меѓутоа да се вратат повторно тука и да останат да живеат таму каде што се. Значи, тоа е дел од она што младите го бараат: добро образование, квалитетен социјален живот и можности за вработување. Сте оптимисти дека ќе се стопира таа миграција кон странство? Краткорочно можеби не, меѓутоа треба да помине време да изградиме доверба и ние како општество, младите да стекнат доверба дека во Македонија може да се остане и квалитетно да се живее. Програмата Еразмус е двигател на модернизацијата на високото образование во Европската Унија, кој има за цел развој на Европа со знаења за одржлив развој, поголема општествена кохезија и подобри работни места, пред се во руралните средини. Во земјава сѐ поголем е интересот кај младите за оваа програма. Младите еве кажуваат дека иднината ја гледаат во странство, меѓутоа ние сакаме преку програмата Еразмус Плюс така наречено странство да го доведеме во Република Македонија, и тоа е возможно и веќе се цели кон тоа. Имаме и факти да го аргументираме сето ова, од причина што сите оние корисници во Република Македонија кои што се активно, кои што учествуваат и земаат учество во програмата Еразмус Плюс, повторно учествуваат. Институциите во Република Македонија сериозно ја гледаат оваа програма, која што е двигател на образованието, без разлика дали е тоа формално, неформално или информално образование во Република Македонија. Иселувањето на младите во Струмичкиот регион е најизразено во руралните средини. Подбеласичките села станаа села на старци, како поткрепа се подрачните училишта, каде од прво до петто одделение едвај се школуваат по дваесетина деца.